Бог се јави, на вистина се јави. Православните верници денеска го одбележуваат Богојавление водици, денот кога Синот Божји бил крстен во реката Јордан. Централната манифестација традиционално се одржа во Скопје. Откако го прочита Евангелието посветено на денешниот празник, архиепископот господин Стефан во водите на реката Вардар го положи светиот крст и ги освети водите. Од 157 граѓани кои што беа пријавени за да го фатат светиот крст во водите на реката Вардар, 17-годишниот Ѓорги Николовски е најсрекниот. Николовски беше даруван од архиепископот на Македонската православна црква. Градоначалничката на град Скопје Данила Арсовска и спонзорите на манифестацијата. Николовски, кој прв пат го фаќа светиот крст, на граѓаните им порача годината да им биде исполнета со здравје и среќа. Господ е голем, Господ гледа све, никој не може против Господ, сите да имат единство, да се обедени Македонија, македонскиот народ и се најдобро. Поради надојдениот Вардар, водата им го отежа на пливањето на скокачите. Спасувачките екипи имаа полни раце работа. Дел од оние кои влегоа во водите на реката Вардар беа извлечени со помош на чанци и јажиња. Илјадници граѓани се собраа да го проследат настанот, а меѓу присутните можеа да се забележат и голем број туристи. Граѓаните си посакаа година полна со здравје, мир и спокој, а за дома си понесоа и по некое шише со осветена вода. Здравје и на сите луѓе мир, среќа, радост. Сега дојдовме од таму, од водата зимовме, да. За многу години. Денешниот ден е многу убав, сите празници се убави. Први пута јас сам из Загреба, случајно сам ту. Ми смо из Босне, туристички смо у Скоплју, данас и желимо присутувати овој свечерном чин. На манифестацијата присуствуваа премиерот Димитар Ковачевски, министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, градоначалничката на град Скопје Данила Арсовска, градоначалникот на Обштина Центар Горан Герасимовски, а меѓу присутните можеше да се забележи лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски.